Секој ден по една или две нови улици покриени со нов слој асфалт или пак за прв пат во децениското постоење од земјени патеки стануваат проодни улици. Општина Виница тендерот за улици го распредели по приоритети во населените места. После истивање вчера се асфалтираше и во село Јакимово. 300 метри е должината на една од уличките во селото и дополнителни два крака на кои се интервенираше по барање на жители од ова населено место. Јакимовци задоволни од решавањето на овој инфраструктурен зафат, но барањата не застануваат овде. Се зголемува бројот на куќи, се зголемуваат и потребите. Во село Пеклани, после 70 години, земјените улици конечно се покриени со асфалт. Оние кои останаа овде, остареа чекајќи некоја власт да им го урбанизира маалото. Не беше, тоа беше дол. Дол беше, тоа се не минеше со магарец, едва минеше тука. Тоа сега за некоја година го решиме и го направиме. Сега конечно се асфалтира и многу сме благодарни на општината и на градоначалникот и на сите. Урбанизацијата на селата е процес кој сѐ уште трае и ќе трае, а распределбата на општинските пари е според реално согледаните приоритети на селата, но и реалната бројка на жители кои остануваат овде. Како и да е, секоја инвестиција во селата е добредојдена и со тој континуитет мора да се продолжи заради создавање поквалитетни услови за живот, кои сами по себе продуцираат и поквалитетни навики и поразвиена екосвест кон севкупното опкружување.